Земјата наша Македонија е земја на херои и јунаци, знаени и незнаени, но и земја на политички живи несреќници. Сведоци сме на една неправда од институциите за правда во Хаг. Македонија претрпе уште една политичка несреќа. Жртва овој пат е повторно македонскиот патриот. Нека Бог му даде сила на Јохан Тарчуловски, сила нему и на неговото семејство да истрае, иако тоа е премногу за секој човек. Со тагата и револтот сочувствуваме и ние и се надеваме дека еден ден ќе излезе се на виделина, иако личната штета е ненадоместлива. Искрено жалам поради сето тоа, се надевам дека може да ја следи телевизија АБ канал, која дава несебична подршка нему и на неговото семејство. Од овде можеме да упатиме само еден музички поздрав, наменета токму за него, патриотот кој трпи за Македонија. Голема подршка во овие времиња има од Сдруженијето на граѓани за подршка на Јохан Тарчуловски. Оваа песна ја пее Орце Стефковски. Те чека родно огниште, славно љубанци, те чека жена сакана, мили дечиња. Твојата мајка самува, за тебе тагува, те чека цела родна земја Македонија. Тогаш, сега и секогаш, клетва даваме. Родна Македонија, ќе ја браниме. Нема ништо помило од фамилија, ниту има посвето од Македонија. Жими најмило, жими најдраго, жими крс и кандило. Жими децата, жими крв македонска. Песна ти пеам, брате, песна да не се заборави. Твоето име вечно да се памети.
Makedonci, verni komiti, nemoj da me žalite, pesna zapete, na svoji mili sinovi, da im kažete, kako treba da ja branat Makedonija. Togaš se ga i se kogaš, kletva dava me. За денес стигнавме до крајот на емисијата Folk Show. Се дружевме со дел од македонските естрадни уметници. Им благодарам на групата Harmony Band, на Маестрал, на Анета и Молика, потоа на Анета и групата Тандеми, Јасмина Гунјева, Јордан Митев, Игор Митевски, Орце Стефковски и мислам дека сите ги кажав. А вам, почитувани гледачи, ви посакувам пријатен ден, мир и слога во семејството. Здрави, живи да сме сите и повторно весели да се видиме. Пријатно!